Менде Бараковски при неодамнишното интервју во Импродукција истакна дека заедно со учесниците на фестивалчето Распијано Рибарче се надеваат дека во иднина ќе добијат покана за гостување надвор од нашата земја. Во последната недела од месец април оваа година ќе се одржи јубилејното издание на детскиот фестивал во Охрид Распејано Рибарче. На фестивалчето учество ќе земат околу 16 деца кои ќе испеат нови песнички, а покрај нив исто така ќе бидат поканети и претходни учесници на овој фестивал со оглед на тоа што е јубилејно издание. Интерес постои кај децата и ние гледаме да направиме песничка за секое дете, без разлика дали има или нема талент за пеење, вели Димче Китрозовски, еден од организаторите на фестивалот. И да нема некој специфичен талент, ние можеме да речеме да направиме една така исклучок, само и само да за нивно задоволство. Так. Так, обично се прави во почеток септември, крај на септември или во почеток октомври, размишлуваме ние аудиција за оние нови кои ќе се јават, обично некој кој ќе почне да пее на година, па ќе сака и втора, и така се познаваме, повеќите кандидати ги знаеме, али се трудиме да бидат во секој случај музикални, да нема трауми, да нема полесно да види снимањето и да им има поголемо задоволство кај децата. Поред досегашниот избор на деца за овој фестивал, задоволството е големо како и кај самите дечиња, така и родителите, но и публиката. Дел од учесниците на Распејано Рибарче, кои беа гости во Импродукција, со очекување изразија надеж дека ќе бидат поканети да гостуваат и надвор од нашата земја. Се надеваме некои ќе не покани, пак со групата да излеземе да поидеме и негде подалеку. Може би и ќе добиете и некоја поддршка, помош, може би. Абсолютно, абсолютно, и тоа ни треба, не само морална поддршка, во тие тешко во вакви времења, еве и тука да се задржиме за во организацијата. Ова што го правиме ние во Охрид 20 години. Екипата која беше сега, јас сум овие 8-9 години вклучен во екипата, да ви кажам, се прават големи жртви, како временски, така материјални, само за да се успее, за да се задржи нешто. Барем ние, како педагози и како сите овие што работиме во екипата за да се оствари Распејаното Рибарче, не носи една мисла нешто во градот, во Охрид, да остане убаво, рибарчето да остане, да се гаи, да вечно да види. Медиумски покровител на овогодинешниот детски фестивал Распејано Рибарче ќе биде Импродукција.